Германското вештачење, независен и кредибилен доказ кој за жал беше отфрлен од обвинителството. Затоа, драг Љупчо, како наш сограѓанин од Тетово, вие најдобро ја разбирате болката и гневот на семејствата на жртвите и на целата заедница. Како семејства на загинатите бараат од вас да ја обновите истрагата за виновниците, за вистинските виновници на пожарот во модуларната болница во Тетово. Да формирате независен тим кој ќе ги испита сите аспекти на случајот, вклучително и одолговлекувањето на постапката. Да гарантирате дека судската постапка ќе се води без политичко бизнис влијание. Да обезбедите транспарентност и отчетност во вашата работа во согласност со законските обврски. Да го земете германското вештачење како клучен доказ во истрагата. Ние нема да молчиме.